Сојузот на синдикати на Македонија денеска предупредува дека обидите за манипулирање и создавање на сомнеш кај работниците од страна на некакви невладени организации кои, како што велат, се кажуваат дека работат за заштита на работничките права, па и од државни институции, мора да престанат. Регрес за годишен одмор за работниците од приватниот сектор мора да се исплати, а подсетуваме дека важењето на колективните договори не може да се суспендира од страна на државните органи. Работодавачите, невладините организации и државниот инспекторат за труд да не чекаат дали требало или не требало да се исплати регресот за годишен одмор и да се надеваат дека некој ќе ги ослободи од оваа обврска. Додаваат од ССМ, велат дека и на работодавачите на Македонија со подпишувањето на општиот колективен договор веќе кажале дека мора да се исплати регресот за годишен одмор. ССМ како единствена репрезентативен синдикат во државата очекуваат работодавачите да исполнат обврската за исплата на регрес на годишен одмор, така што е утврдено во колективните договори. А ги подсетуваме работодавачите дека имаат уште 15 дена до крајот на годината, а потоа конечно очекуваме надлежните инспекцијски служби да ги казнат оние кои нема да ја исполнат оваа обврска и да ги задолжат со решение истата да исплатат. Согласно член 35 од Законот за приватен сектор од областа на стопанството, регресот за годишен одмор се исплатува во висина од најмалку 40% од основицата, под услов работникот да работел најмалку 6 месеци во календарската година кај ист работодавач, се децидни од синдикатот, и додаваат дека по општиот колективен договор за приватен сектор се применува непосредно и е задолжен за работодавачите и вработените во приватниот сектор и нема исклучоци, потенцираат од ССМ.